Почитувани, третиот пакет на економски мерки во вредност од 355 милиони евра со директна финансиска поддршка ќе ја зголеми куповната моќ на 730.000 корисници и ќе им го олесни животот во време на оваа криза. Ефектите од овој нов пакет економски мерки ќе ги осетат сите граѓани и многу дејности во економијата. Дополнително, ќе се зголеми потрошувачката на домашните производи и ќе се придвижи македонската економија. Секој треба и секој ќе добие поддршка. Невработените лица и примателите на социјална помош ќе добијат парична помош на домашна платежна картичка од 9.000 денари. Сите вработени со примања до 15.000 денари месечно ќе добијат ваучер за домашен туризам од 6.000 денари и картичка за купување на домашни производи од 3.000 денари. Студентите и средношколците ќе добијат парична поддршка од по 6.000 денари за покривање на партиципација и сместување, како и домашна платежна картичка од 3.000 денари. Даваме директна поддршка на македонското стопанство за иновативност, за развој, за зачувување на постојаните и отварање на нови работни места. Со 25 милиони евра ќе им помагаме на домашните компании за освојување на нови пазари, зголемување на нивната конкурентност и модернизација на процесите на работа. Силна поддршка добиваат и земјоделците, за да остварат нови приходи од плодната македонска земја. Аграрниот сектор го поддржуваме со 5 милиони евра преку Развојната банка. Субвенционирањето на потрошувачката на зелената нафта ќе го зголемиме на 50%. Ќе овозможиме окрупнување на македонското земјоделско земјиште и дополнителен закуп на пасишта. Земјоделците добиваат максимална поддршка за производство, бидејќи токму овој сектор во периодот што следува ќе има голем удел за заживување на македонската економија. Ви благодарам.